Добар ден, го гледате движењето на цената на CFD договорите на глобалниот финансиски пазар. Во вторникот, американскиот долар порасна во однос на еврото и јапонскиот јен, откако инвеститорите го пренасочија своето внимание кон исходот од дводневниот состанок кој завршува денес, со очекување дека ФЕД ќе донесе одлука за подигање на каматните стапки. Покрај одлуката за каматните стапки, Централната банка на САД ќе ги објави и своите очекувања поврзани за економскиот раст, но инфлацијата за 2017 година. Оваа недела еврото ја започна стабилно со мал раст откако приносите на германските државни обврзници порасна, како последица на сигналот кој дојде од Италија дека истата е спремна финансиски да ја помогне на италијанската банка Монте де Паши и Сиена доколку има потреба за тоа. Стерлингот исто така оствари скромен раст, а по коментарите на министерот за финансии на Велика Британија, Филип Хамонд, кој изјави дека се залага за што помирен процес при излегувањето на Велика Британија од Европската Унија. Покрај тоа, на растот на фунтата влијание има и позитивните резултати за инфлацијата за месец ноември, кои покажаа раст од 1,2%, највисока стапка од октомври 2014 година. Канадскиот долар остана стабилен во близина на седмонеделниот максимум, подржан од страна на високата цена на суровата нафта, која пак имаше директно влијание на валутите поврзани со добра, како што е канадскиот долар. Цената на златото повторно почна да опаѓа од вторникот, откако инвеститорите го пренасочија своето внимание на доларот и состанокот на Американските федерални резерви. Во текот на викендот, големите производители на нафта, кои не се членки на ОПЕК, се договорија да го намалат дневното производство за 558 милијади барели. Најголемо намалување на дневното производство би требало да го спроведе Русија и тоа 300 милијади барели. Инаку, на овој состанок, договорено и Мексико да се придружи кон глобалното намалување на нафтеното производство. Кога гледавте движењето на цената на CFD договорите на глобалниот финансиски пазар.